вечер, вие ги гледате вестите на Канал 5. Ова се главните настани денеска. Игор Јук и Јане Ченто не сакаат амнестија. Арнаудов со барање до новинарите. Изјава давам за 50 евра само. Како амнестијата ќе влие врз судењето за 27 април? Зошто Иванов молчи за законот за амнестија? Почна јавните повици председателот да стави вето. Русија повторно се закани. Какви мерки ќе превземе Москва ако Македонија стане дел од НАТО? Дали кампањите против вакцините се причина за епидемијата на морбили? Ги вакцинирате не? Вакцинирани од морбили, никојаш ништо нема, дури ни се паници. Надлежните апелираат. Верувајте им на лекарите, а не на лажните интернет вести. Контролори се тепале со патник во автобус. ЈСП се правда. Тој прв почна. Тензично беше на денешното продолжение на судењето за 27 април. Обвинетиот Игор Ју купати тешки навреди кон еден од пратениците на ВМРО-ДПМН, пошто мораа да реагираат и алфите кои беа во судницата. Пред кривичниот суд пак пратеникот Любен Арнаудов побара пари од новинарите доколку сакаат тој да им даде изјава. Михајло Видимлиски ги следеше случувањата во и надвор од судот. Шефот на обвинителството за организиран криминал и корупција и главен обвинител кој стои зад обвинението за 27 април Вилма Рускоск останува на ставо дека нема да ги преквалификува делата кои им ги става на товар на 33-цата обвинети за собраниските насилства. Вели дека е незадоволна од донесениот закон за амнестија, за кој смета дека е непрецизен, а за барањата кои како ќе пристигнуваат до обвинителството ќе дава мислење, но последниот збор вели ќе го има судот. Но не исклучува можноста и да го прошири обвинението за организаторите, кои ќе одговараат за здружување заради непријателска дејност, дело кое не е опфатено со амнестијата. Многу подобро него комисија да формира во собранието, па амнестијата да ја одредуваат тие за кого да важи, а за кого да не важи. Сепак обвинителот најдобро го знае предметот, а и судот која ќе се комплетира доказната постапка. Од судијката Добрила Кацарска, двајца од обвинетите побараа да им суди докрај, најавувајќи дека нема да поднесат барање за амнестија. Лично сакам вие, а не политичките елити да ми судат. Најмногу вие и целата македонска јавност сака да ја знае вистината за 27 април, рече обвинетиот Јане Ченто. На него се надоврза обвинетиот Игор Јук, кој рече: правдата ќе ја барам пред вас, не го поддржувам селективниот закон за амнестија. Дека ќе се консултира со својот адвокат, најави обвинетиот собраниски службеник Горан Ѓошевски Леви. Тоа со мојот бранител, со него, ќе видиме каков е законот, што опфаќа и како опфаќа. Судејката Кацарска им одговори дека таа не одлучува за тоа. Запрашан дали ќе бара амнестија, пратеникот Любен Арнаудов навлез во судот за изјава побара пари. Изјава давам за 50 евра само. За попаузата, откако новинарите му понудија пари, одговори дека се шегува. Се смее, се смее. Не, ова беше навреда, дај тоа да ни. Денешното ручиште за собраниските инциденти беше одложено по жестоката расправа на судејката Кацарска и Сашо Дуковски, адвокатот на Митко Чавков. Таа од него бараше да ги изведе декласифицираните докази добиени од МВР, како што се поред во листата, на што тој тврдеше дека ги добил во измешан редослед. Втор ден молк од кабинетот на председателот Иванов за тоа дали и кога тој ќе го подпише законот за амнестија, пошто ќе може тој да се објави во службениот весник. За сега нема информации каква е намерата на Иванов и дали тој има нешто против ова законско решение. Во меѓувреме почнаа и повиците Иванов да стави вето на законот. Јулија Николовска работеше на темата. Законот за амнестија се уште чека во кабинетот на председателот Иванов за подпис. Од Вила Водно нема информација дали и кога шефот на државата ќе стави параф на законот кој што на дело до винитите за 27 април им дава можност за амнестија. Пратениците пред два дена едногласно го донесоа законот, но и понатаму дел од експертската јавност останува на ставот дека законското решение не е ниту правно, ниту политички добро. Не сум среднал ваква амнестија во која што особено е спорно тоа што се вклучуваат и судовите и обвинителството, врз основа на законот што го донело собрание,
помислење на обвинител со решение на суд по барање на обвинетите е едно чудно решение, кое што по моја проценка ќе влече на некој начин на опашки правни последици. Наспроти правната логика која нема законот, има политички прагматизам. Целта на законот, според мене, не можам да навлегувам политички оценувања, впрочем, мислам дека целта на законот е ослободување на македонското политичко општество од стегите на минатото. Меѓутоа, правно гледано, законот нема никаква правна логика. Алијанса за албанците пак најави дека ќе го спори законот пред Уставен суд. Председателот Иванов има рок од 7 дена од донесувањето на законот да го подпише указот или пак да го извести собранието доколку одлучи да не го подпише. Комисијата за уставни прашања попладнево го изгласа уставниот закон за спроведување уставни измени. Прифатени беа и три амандмани кои се однесуваат на државјанството, ратификацијата на протоколот за НАТО во Грција и посебен амандман со кој во уставот се додаде и Косово како соседна држава. Ивана Стојановска. Комисијата за уставни прашања не ги прифати амандманите на БЕСА и Алијансата. Зборот македонско останува во формулацијата на државјанството, но со дообјаснување дека со него ниту се определува, ниту се предодредува етничката припадност, согласно поднесените амандмани од пратеникот Мухамед Закири и независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Со ваквата формулација се прави јасна дистинкција меѓу државјанството и етничката припадност на граѓаните на Република Македонија. Беше посочено на седницата на Комисијата за уставни прашања, на која се разгледуваше уставниот закон. Самата формулација кажува многу јасно. Македонско. Државата не се вика Македонско, државата се вика Република Македонија или па сега Северна Република Македонија. Тогаш и вчера реков, по некоја логика, тогаш треба да се викаме Северномакедонци. Во член 2, став 2, точката на крајот од реченицата се заменува со запирка и се додаваат зборовите, што не ја определува, ниту ја предодредува етничката припадност на граѓаните. Со тоа ги ставаме во крај на сите дилеми и мислам дека од оваа формулација не треба да бегаме, нити пак да ја зголемуваме обсежноста. Едногласно, со 10 гласа за, Комисијата за уставни прашања го усвои амандманот на независните пратеници од ВМРО-ДПМНЕ за итна ратификација на протоколот за членство на Македонија во НАТО од страна на Грција. Амандманите од 33 до 36 на Уставот на Република Македонија не произведуваат правно дејство, не влегуваат во сила и се неважечки доколку веднаш не се исполнат условите утврдени во ставот 1 на овој член. Владата на Република Македонија смета дека ова се дополнителни гаранции во нашата заедничка цел и го прифаќа во целост амандманот. На денешната седница со која финишираше комисиската расправа, не присуствуваше опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Тие најавија дека ќе ја бойкотираат последната фаза од процесот на уставни измени. Наместо како досега во среда, ВМРО-ДПМНЕ вечерва во 19 часот ќе го одржи протестниот марш по скопските улици, а причината е вчерашниот верски празник Свети Никола. Земјава тоне во црнила на секое поле во општеството поради неспособноста на СДСМ, обвинуваат од опозицијската партија. Председиштето на ВМРО-ДПМНЕ Мирјана Мирчевска Јовановиќ, Мими, добро вечер. За малку од еден час ќе почне маршот. Дали почнаа да доаѓаат луѓе и кој е твојот вечерашен соговорник? Тања, овдека во штабот на ВМРО-ДПМНЕ веќе доаѓаат оние луѓе кои во 19 часот ќе излезат на протести овде од председиштето на партијата и ќе продолжат во владата. Наш вечерашен соговорник е Никола Мицевски, координатор на ВМРО-ДПМНЕ. Господине Мицевски, еден ден подоцно до на што нели го правите секоја недела протестите, што вечерва ќе се обратите, што ќе кажете на вечерашниот протест и какви пораки ќе упатите? ВМРО-ДПМНЕ продолжува континуирано со протестите кои што ги организира еден подолг временски период. Со се со една цел за реафирмирање на сите оние штетни политики кои што СДСМ и владата ги прават за граѓаните на Република Македонија.
Поминаа скоро две години откако беа избрани за власт, за влада во Република Македонија, гледаме дека сето она што беше ветено на македонските граѓани, ништо не се испорачува. Економијата од ден во ден тоне, градежништвото ни е на лоша основа, капиталните инвестиции во државата, здравството и ветувањата кои што ги дава, пензионерите се на работна заборавот од оваа влада, гледаме дека најново пазарджиите и сите оние кои што сакаат да остварат дополнителен профит ќе бидат оданочени со скандалозниот данок кој што го планира владата за пазарите да го представи пред македонската јавност. А акцизата за нафтените деривати, загадувањето и сето она што го кажавме, а тоа се шесте барања кои што ќе ги реафирмираме на денешниот протест. Оставка на министерот Димитров, оставка на министерот Спасовски, наоѓање мерки за решавање на аерозагадувањето, прогресивниот данок кој што се планира да се воведе за граѓаните на Република Македонија, разрешување на скандалот со прислушкувањето на јавните обвинители и сите оние негативни страни кои што оваа влада ги испорачува секојдневно на граѓаните на Република Македонија. Веќе кога спомнавте дека сте против сите овие реформи, вие сте и против нели и уставните амандмани. Зошто се откажавте денеска да поднесете и амандмани? ВМРО-ДПМНЕ е во втората фаза од решавањето на уставните амандмани се вклучи во насока да ги разобличи сите оние штетни работи кои што беа спомнати во договорот. Очигледно, власта ниту имаше намера да ги сослуша, ниту пак да прифати дел од тие наши барања. Доказ за тоа е радоста на Атина по поднесувањето или давањето на предлог амандманите кои што беа. Фарсата која што беше направена со јавните дебати, на која што присуствуваа, да речам, експерти и провладини поддржувачи, кои што сами со себе дебатираа, и неможноста да бидат вклучени оние сите кои што имаат забелешки, ни даде за право да веруваме дека продолжувањето на нашата дискусија во третата фаза ќе биде одвиче и од причина што ниту се почитуваше референдумското право и изјаснување на граѓаните на Република Македонија, решивме да не учествуваме во оваа фарса наречена промена на име на Република Македонија. Тоа значи дека нема да учествувате и на собраниската седница на 9 јануари? Ставот го кажавме, ние нема да учествуваме на истата. Веќе има анкети и се зборува за наредните председателски избори во 2019 година. Докаде се вашите предлози, дали имате некои интересни кандидати што би можеле да ги соопштите вечерва за гледачите на Канал 5? Па, како што најавив, анкети се прават и во ВМРО-ДПМНЕ како сериозна политичка партија. Ние планираме конвенција некаде во средината на февруари, на која што сите заинтересирани и оние што ќе бидат профилирани, ќе бидат истакнати и ќе имате можност. За жал вечерва нема да конкуренција. За жал вечерва не би можел да ви одговорам на ова прашање. Конвенцијата ќе си го каже своето, а претходно и органите на партијата ќе си ја завршат својата работа. Ви благодарам на гостувањето. Тања, на вестите на Канал 5 во 22 часот ќе има и дел од изјавите и пораките од вечерашниот митинг на ВМРО-ДПМНЕ пред владата. Ти благодарам. Мими, тоа беше Мирјана Мирчевска Јовановиќ за протестите на ВМРО-ДПМНЕ. Ти благодарам. Владата контра покачувањето на платите за судиите. Предизвикување на штрајк кај судската администрација со цел да запрат тековните судски процеси. Рускиот амбасатор во Грција потврди дека Москва нема да стави вето за придавката Северна, но и упати предупредувачка порака кон Македонија, доколку земјава стане дел од НАТО. Во меѓувреме, грчкиот премиер Ципрас рече дека Заев му бил како роден брат. Јован Дургоски. Русија нема ништо против промена на името на Македонија, ни има што да каже кога станува збор за членството на земјава во НАТО. На брифинг со новинарите, рускиот амбасадор Ватина Андреј Маслов го повторил ставот на официјална Москва дека ќе бидат принудени да преземат контрамерки доколку земјава стане членка на НАТО. Сепак Маслов не конкретизирал какви би биле тие мерки. Нам ни е сосема сеедно. Рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров јасно го кажа ова пред речиси една година. Ту рече дека без оглед на името за кој ќе се согласат Атина и Скопје, ако тоа е официјално одлучено и заштитено во Уставот на Република Македонија, тогаш ние сигурно ќе го признаеме.
Русија претходно неколку пати се закани дека ќе стави вето на договорот од Преспа во Советот за безбедност во Обединетите нации. Пред точно два месеци, руската амбасада во земјава на Твитер согласи дека е признала Република Македонија под незиното уставно име пред 26 години, дека тој став не го менуваат. Во меѓувреме во Атина продолжува иницијативата за номинација на Алексис Ципрас и Зоран Заев за Нобелова награда за мир, токму за преспанскиот договор. Иницијативата доцна синоќа му беше презентирана на грчкиот премиер во Атина, а на средбата со четворицата иницијатори Ципрас кажал дека со неговиот македонски колега Зоран Заев секако браќа. Идејата за Нобелова награда за мир истакнал дека е силна поддршка на процесот кој го започнал со македонскиот премиер Зоран Заев. Градинката во скопската населба Радишани, каде што 5 деца и еден возрасен маж се заразиле со морбили, најмалку две недели ќе биде под клуч. Во меѓувреме, повторно се отвори дилемата, дали кампањите против вакцините се главната причина за појавата на вакви епидемии. Еден болен од морбили може да зарази 20 здрави и невакцинирани луѓе. Според првичните проценки за помалку од еден месец, може да има нови стотина заболени од ситни сипаници. Оваа математика доаѓа откако вчера во градинката во Скопско Радишани беше затворена, откако кај 5 деца од оваа градинка и кај еден 30 годишен од Радишани било потврдено дека имаат ситна сипаница. Денеска во Скопско Радишани мирно. Градинката Ташко Караджа беше затворена, во неа се вршеа вонредни санитарни мерки. Граѓаните вила дека слабата вакцинација ќе ги врати старите заболувања. Да се завршат работата, да нема вакви проблеми. Ги вакцинирафте не? Не вакцинирани од морбили, никојаш ништо нема, дури ни сипаници. А сега ако фатат сипаници, што ќе правите? Па ако фатат, ќе фатат и вакцинирање кое. Ама знаете има... дека последиците се поголеми ако децата не се вакцинирани? Па не, запознаени сте со тоа? Не, јас што читам по страниците не е баш така. Зошто се информирате од интернет што ова прашање? Од кого треба да се информираме? Денеска на интернет јас не викам дека е се тоа така како што е напишано. Ама да ви кажам најискрено дека многу ми е страф, баш поради тоа аутизмот што се јави, јас ги неам вакцинирано. Министерот за здравство Венко Филипчи и тимот за имунизација и заштита токму ги посочија граѓаните кои не сакаат вакцини. Во Скопје ќе се проверуваат околу 100.000 вакцинални картони и очекуваат од 5 до 10.000 невакцинирани деца. Вакцинацијата е падната до 75%. Стои законска одредба, казнена одредба дека секој родител кој што ќе одбие да го вакцинира своето дете треба да плати казна, односно глоба. Имам искуство од Државниот санитарен и здравствен инспекторат дека ова во судовите навистина не се почитува и имаме конкретни случаи кај што таквите законски одредби не биделе испочитувани. Затоа ќе направиме една добра анализа на ситуацијата, мора да превземеме мерки да се аплицираат навистина на терен, да бидат справедливи, заради тоа што е ова еден сериозен знак дека може да се врати болест. Морбилите може да бидат многу сериозно заболување, може да завршат и со смртен исход. Најчеста компликација е воспаление на увото и пневмонија, кој што може да биде многу тешка, и сме имале случаи претходно, деца кои што биле на интензивна нега поради пневмонија, и едно од најтешките компликации е воспаление на мозокот, и секако еден дел од заболените значи може и да завршат со смртен исход. Во 2011 кога беше прогласена епидемија на морбили, имаше и еден смртен случај кај дете поради компликации од ситни сипаници. Се оствари сонот на свиркачите кои ги открија политичките бомби. По две години ни судовите Лазаревски и Костовски вратени на работа во полицијата. Михела Димовска ги има деталите. По апелите на неколку невладени организации, порече се 3,5 години на своите работни позиции во Управата за безбедност и контраразузнавање, од денеска се враќаат свиркачите Ѓорги Лазаревски и Звонко Костовски, кои го открија скандалот со прислушувањето во Македонија. Министерот Оливер Спасовски на Твитер напиша дека за професионалците секогаш ќе има место во МВР. Лазаревски и Костовски беа вработени во УБК, каде во рок од 3 години работеле со цел да го документираат нелегалното прислушување
прашување на над 20.000 граѓани, меѓу кои политичари, судии, бизнисмени и новинари. По откривањето на преслушувањето, двајцата, освен што добија откази од работните места, беа и кривично обвинети за предметот пуч, во кој обвинет беше и сегашниот премиер Зоран Заев, кој ги објавуваше бомбите. Лазаревски помина речиси една година во притвор, а на Костовски, откако ја призна вината, му беше досудена 3-годишна затворска казна. Подоцна случајот против нив беше преземен и затворен од страна на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева со образложение дека преку тврди на таргет се открива кој го направил масовното прислушување. Во разговор за Канал 5 Лазаревски го изрази своето задоволство за неговото враќање во МВР. Среќен сум, особено што заедно со Звонко во исто време се враќаме и тоа е голема сатисфакција за двајцата. Ни беше цел да се вратиме макар на еден ден. Сето тоа го постигнавме. Долга беше голготата, но за среќа за нас заврши на праведен начин. Лазаревски и Костовски добија награда за слобода на говорот од коалицијата на свиркачите во југоисточна Европа, а беа влезени меѓу петте номинирани за добивање на престижната награда за заштита на укажувањето и правото на информирање, кое го доделува Европскиот парламент. Фейзи Азири, еден од обвинетите во случајот Монструм, повеќе од 2 часа во кривичниот суд го испрашуваа вештаците од судска медицина и балистите од МВР за оружјето со кое биле убиени момчињата и рибарот кај Смилковско езеро. Што се случуваше на денешното ручиште од прилогот на Славица Дуљанова? На кој начин е пукано во четирите момчиња кои беа убиени кај Смилковското езеро? Рафално или поединечно? Вакво прашање на денешното судско рочиште за Монструм до вештаците од МВР постави обвинетиот Фейзи Азири. Тој со часови ги испрашуваше експертите. Двајцата вештаци рекоа дека не може да му одговорат на прашањето, пошто Азири повторно ја оспори нивната стручност и истакна дека знаат, ама не сакаа да одговорат. На неговата забелешка му возврати обвинителката Фатиме Фетаи, која му рече дека самиот може да објасни како било пукано или да објаснат тие околу него, алудирајќи на останатите обвинети. На ваквата забелешка реагираа адвокатите Насер Рауфи и Асмир Али Спагич, која обвинија обвинителката дека преодицира вина кај обвинетите. Азири не беше задоволен од ниту еден одговор на вештаците и понатаму им поставуваше прашања. Бараше детали за тоа како биле убиени жртвите, за положбата на нивните тела, за најдените проектили. Наследното рочиште како доказен материјал ќе се користат разговорите од посебните истражни мерки. Случајот Монструм во февруари годинава почна од почеток и се уште се наоѓа во доказна постапка. За петкратното убиство на доживотен затвор беа осудени Алил Демир и Африм Јагим Исмаиловиќ, Фейзи и Хаки Азири и Сами Лјута. Врховниот суд во декември лани ги укина пресудите и случајот го презеде специјалното јавно обвинителство. На Фейсбук и Твитер се споделува фотографија на која се гледа физичка пресметка меѓу патник и двајца контролори на ЈСП. Од јавното предпријатие информираат дека се запознаени за инцидентот кој се случил во автобус на линија 2 во Сарај кон центар. Веднаш по инцидентот на терен излезе екипа на внатрешна контрола на ЈСП, а повикана била и полицијата. Според исказот на контролорите, инцидентот се случил откако патник без билет физички го нападнал едниот контролор, пошто се вмешал и другиот контролор. Патникот, според внатрешната контрола, се обидел да избега, но бил приведен од страна на екипа на МВР. И патникот и контролорите дадоа исказ во МВР. Во случајов и внатрешната контрола на ЈСП ќе утврди дали евентуално и контролорите имаат вина во инцидентот, односно дали го прекршиле кодексот на вработените и дали против нив ќе се поведе соодветна дисциплинска постапка, информираат од ЈСП. Скандалозна и незаконска, вака министерката за правда Рената Дисковска ја оцени одлуката на судскиот совет за зголемување на додатоците на платата која треба да важи ретроактивно. Дисковска се сомнева дека со ова се прави обид само да се зголеми незадоволството на вработените во судската администрација. Скандалозна и незаконска, вака министерката за правда Рената Тренеска-Десковска ја оцени одлуката на судскиот совет за покачување на платите на судиите за една третина и ретроактивно. Таа пренесе дека биле донесени две одлуки, едната на 30 ноември која предвидувала покачување за месец ноември била во ред, и друга одлука донесена вчера од страна на судскиот буџетски совет со важност за покачување на платите во септември и октомври. Како член на судскиот буџетски совет, министерката запраша зошто не била поканета на вчерашната седница на која биле носени одлуките за ретроактивно покачување на платите.
родителите. Таа апелира членовите на Советот да се подсетат на нивните законски обврски, но изнесе, како што ги нарече, шпекулативни сценарија кои требало допрва да се потврдат за тоа што стоело за ваквите одлуки. Предизвикување на револт и на некој начин предизвикување на штрајк кај судската администрација со цел да запрат тековните судски процеси кои што се водат пред судовите. Ја затоа апелирам до судската администрација да не подлегнува на ваквите провокации. Другата шпекулација која што произлегува е дека па со ваквата одлука практично се ставаат во искош и председателите на судовите кои што треба да донесат слични одлуки за судиите ретроактивно, така што на некој начин да се аминува или да се легализира незаконското работење на претходната власт. За став го побаравме председателот на Судскиот совет Зоран Караджовски, но тој до моментов на емитување на прилогот не контактира. Инаку баш покачувањето за една третина на платите само на судиите, не и на техничкиот персонал во судовите, е капката која ја прелеа чашата на синдикатот на УПОС, кој пред неколку недели најави можност за штрајк на судската администрација. Нашата стратешка определба е дека треба да има еднаков пристап за сите кои што се вработени во делот на судството и веќе е најавено на ЕНР промена на закони, кој што ќе значи воедначување на ова право и за судската администрација. Тренеска Дескоска информираше за позитивната оценка од Венецијанската комисија за законот за судови, која била добиена вчера, пошто очекува овој закон да се изгласа до крајот на оваа година. Нуклеарната војна е реалност. Рускиот председател на годишната пресконференција ги обвини САД дека се виновни за повторната трка во вооружувањето. Граѓаните незадоволни од услугите на Македонски пошти реагираат на квалитетот и брзината на услугите во период кога интернет трговијата цвета. Директорот вели дека е потребно да се либерализира пазарот на поштенско работење за граѓаните да добијат поквалитетни услуги. Може би прв со оглед на тоа дека поштенските пратки споро патуваат, би сакал да ви ги честитам празниците. Граѓаните постојано се жалат дека нарачаните пратки им задоцнили или воопшто не им пристигнале. Директорот на Агенција за пошти Владко Атанасовски вели дека доколку предпријатието остане во рацете на државата, овој тренд ќе продолжи и понатаму. Во сегашни услови кога повторно актуелната влада предлага продолжување на монополот, не очекувам војнина да се случи нешто позначајно, ќе продолжат услугите со низок квалитет на услуги, ќе продолжи малиот број на рекламации заради компликуваните постапки за рекламации кои што во Македонска пошта се се уште од стариот комунистички систем. Додека во светски рамки купувањето преку интернет зема се поголем замав и Македонија не е имуна на таквиот тренд, но Атанасовски смета дека властите не се расположени за развој на поштенскиот сектор. Тој тврди дека поради лични интереси, надлежните не гледаат потреба да излезат во пресрет и на иницијативата за подигање на лимитот за безцарински увоз на пратки за лична употреба, кои граѓаните ги порачуваат онлайн. Атанасовски вели дека во земјава сакал да влезе и еден од најголемите онлайн продавачи, но не откри кој. Македонска пошта и владата, не само ова и претходната, подпирајќи се на монополот кој што ги има со цел да ја користи Македонска пошта како предпријатие за вработување и предпријатие од кое што само шалтарските работници украле околу 2 милиони евра, не ја гледа потребата да излезе во пресрет на таа иницијатива. Атанасовски смета дека Македонски пошти треба да се приватизира. Предлог законско решение со кое би се отворил пазарот веќе два пати го понудиле до надлежните, но оттаму молк. Доколку властите не превземат нешто, Македонски пошти ќе продолжи да биде предпријатие кое остварува загуба, тврди Атанасовски. Дечињата кои се лекуваат на детската клиника утрово беа изненадени од дедо Мраз, кој им донесе новогодишни пакетчиња. Над 100 пакетчиња им беа поделени и на оние кои се лекуваат во детската болница Козле. Овие подароци се донација од Бугарското министерство за надворешни работи. Тамара Стојкова. Пристигна дедо Мраз на детската клиника. Со јаже од покривот на објектот, тој се спушти за топло да ги поздрави најмалите. Повеќе од 100 пакетчиња доделија градоначалникот на Центар Богдановиќ, кој го придружуваше бугарскиот амбасадор Ангел Ангелов. Двајцата рекоа дека овие денови се одлична прилика со мали гестови да им ги разубават празниците на најмалите. Барем малку ги расположиме дечињата кои што престојуваат тука и барем малку да им вратиме насмевка на нивните лица. Мислам дека успеавме во тој дел. Дедо Мраз врши чудеса. И ако може барем едно дете да спаси, тоа ќе бъде супер.
Благодарност за пакетчињата изрази и директорката на клиниката. Истакна дека ваквите новогодишни изненадувања се и повеќе од добре дојдени, особено поради фактот што голем дел од овие дечиња ќе дочекаат новата година на клиниката. Се обидуваме да го покрај оној медицински дел да им го разубавиме престојот на децата на клиниката и се надевам дека во тоа и успеваме. Денеска пакетчиња добија и децата од клиниката за белодробни заболувања во Козле, а нив ги подели градоначалникот на Карапош Стефан Богоев. Инаку пристигнувањето на Дедо Мраз беше проследен со мал инцидент. Неговото спуштање за момент го спречи брадата која му се закачи на јажето. Веднаш помогнаа младите од Црвен Крст, кои брзо го решија проблемот и беа поздравени со громогласен аплауз. А и поранешниот американски председател Барак Обама, кој облечен како Дедо Мраз, им делеше подароци на болните деца во болница во Вашингтон. Посетата беше изненадувачка за децата кои се лекуваат во детската национална педиатриска клиника. Обама делеше подароци и се смееше со нив, а децата беа многу возбудени. Само сакам да им се заблагодарам на сите, имав можност да разговарам со неверојатни деца и нивните семејства, рече Обама во видеото објавено на Твитер. Тој им честитеше на лекарите и на медицинските сестри кои се грижат за децата во болницата. Опасноста од нуклеарна војна се уште постои. Ова може би е една од највпечатливите пораки кои ги испрати рускиот председател Владимир Путин на редовната предновогодишна пресконференција. Тој ја обвини Америка за повторната трка по вооружување, но и ги поздрави нивните намери да се повлечат од Сирија. Гоце Герасимовски. Рекордни 1700 новинари со транспаренти со кои треба да му го привлечат вниманието на Путин беа дел од пресконференцијата во Москва. Рускиот председател имаше одговор на се, вклучително и на тоа дека меѓународната заедница ја игнорира опасноста од нуклеарна војна и ризикува можност од глобална катастрофа. Гибели всей цивилизации, а може бити планета. Тоа може да доведе до уништување на цивилизацијата, па дури и на планетата. Гледаме распад на меѓународниот систем за контрола на вооружувањето. Тешко е да се предвидат последиците од американското повлекување од договорот за елиминација на нуклеарните проектили од краток и среден дострел. Доминира прашања за руско-украинската криза, за војната во Сирија, за односите со западните сојузници. Путин се обиде да направи разлика и во случаите со убиениот новинар Кашоги и трујењето на екс-рускиот агент Скрипал. Хашоги убит, ето очевидно, все это признали. Скрипал, слава богу, жив. Тем не менее, в отношении России там куча санкций, не переставая до сих пор об этом говорят. А во втором случае тишина. Только повод для того, чтобы организовать очередную атаку на Россию. Но не было бы Скрипалей, что-нибудь еще другое придумали. Атмосферата се вжешти, кога дойдоа на ред прашањата за приватниот живот на рускиот лидер. А когда вы женитесь? Когда... И на ком? Ага. Это совсем разные вопросы. Вы женаты? Да, он женат и хочет, чтобы у меня было тоже так же, как ему. Порядочный человек когда-то должен буду это сделать. Путин се пофали со економските резултати и најави дека годинава економскиот раст на Русија ќе изнесува 1,8%. Северна Кореја е посветена на денуклеаризација на Корејскиот полуостров, но тоа вклучува и целосно отстранување на американската нуклеарна закана кон Кореја, соопштија севернокорејските државни медиуми. Американскиот председател Доналд Трамп и севернокорејскиот лидер Ким Џонг Ун објавија заедничка изјава по историскиот состанок во Сингапур во јуни годинава, на кој беше потврдена подготвеноста на Северна Кореја да действува во насока на целосна денуклеаризација на Корејскиот полуостров. Кога ќе спомнеме денуклеаризација на Корејскиот полуостров, исто така треба да биде јасно сватено дека тоа значи отстранување на нуклеарните закани не само од северот и југот, туку и од соседните земји, се истакнува во соопштението. Велика Британија и Франција не се согласуваат со ставот на САД дека исламската држава е поразена и нема потреба од воено присуство во Сирија. Исламската држава останува закана дури ако не држи територија, сметаат властите во Велика Британија. Останува уште многу да се направи и ние не смееме да ја изгубиме од вид заканата што
ја представуваат тие. Се вели во сообщението на британските власти, откако сад почнаа да ги повлекуваат војниците од Сирија. И Франција ќе остане воено ангажирана во Сирија, најави министерката за европски прашања Натали Лусо. За сега остануваме во Сирија, бидејќи борбата против тероризмот не е завршена, додала министерката, споменувајќи го нападот во Страсбур. Трамп вчера објави дека исламска држава во Сирија е поразена и дека американските војници ќе се повлечат. Седницата на Албанското собрание на кратко беше прекината откако пратеникот на опозицијската демократска партија Ендри Хаша го огаѓаше со јајца премиерот Еди Рама. Рама беше на говорницата кога почна нападот со јајца. Во очекување председателот на парламентот Грамоза Ручи да интервенира, Рама мораше да ја напушти седницата, пренесуваат албанските медиуми. Фотографија на која се гледа како Хаша го огаѓа Рама со јајца, објави и поранешниот албански премиер Сали Бериша со коментар за присутните тост и јајца. Истовремено, со почетокот на седницата на албанскиот парламент, пред зградата на собранието се собра поголем број ученици и студенти, кои протестираат веќе 16-ти ден во повеќе градови во Албанија. Тие бараат од владата на Рама да ги исполни нивните барања, кои главно се однесуваат на подобри услови за учење. И за крај, најавата за вечерашното издание на емисијата Само вистина со Елизабета Галевска. Добро вечер, Бети, повели со деталите. Добро вечер, Тања. Да, вечерва во Само вистина за нашите домашни актуелни политички случувања ќе дебатираат две поранешни пратенички, Солза Грчева, инаку и лидерка на партијата Глас, и експратеничката Ѓули Стана Марковска. Останете почитувани и вечерва со нас. Ти благодарам, Бети, а секако бидете со нас и во вечерното издание на вестите. До тогаш имајте пријатна вечер.